Имаше еден период, тоа беше на разденување, тоа беше веќе некаде 200 километри. Некако почнав сѐ побавно да одам, повторно заради такви некои си кризи за спиење. Значи, мене ме фати умор. Вториов ден беше уште потопло од првиот. Кога веќе видов дека се движам бавно и дека долг период веќе 20, 30 километри, ја некако многу бавно се движам. Е, сега викам, значи, јас уште колку километри имам? Да, окей, не се многу километри, ама чекај, не се ни малку, после 200 километри уште 50 да ги истрчаш, не се ни малку. И што е друго, значи, јас не ја знам стазата, прв пат ја трчам. Ја не знам што ме чека. Кога ме фати убав страв, да, кога почнав да мислам на тоа дека јас не знам што ме чека и дека вака сега одам бавно, а имам уште толку километри, ако не можам до крај да убрзам, што ќе биде до крај, како ќе ја завршам? И тука почнав да трчам. Тука трчав скоро до крај.